Со многу компоненти на RR, BMW го стави новиот S1000RR на тркала. Тежината од 199 килограми е редуцирана за 6,5 килограми, а моќноста од 165 коњски сили останува иста како и кај претходникот. Горните брзини имаат подолги одови за да се намали нивото на бучава и потрошувачката на гориво. Покрај самозајакнувачката спојка, S1000RR за прв пат може да се нарача со контрола на вртежниот момент на влечење како дополнителна опција. Корисните светилки што се адаптираат во свијаци се дел од дополнителната опрема. Дизајнот е компактен, каде моторот доминира во изгледот. Обликот на страничното обложување ја зафаќа графиката со отпечатената R буква. Динамичката контрола на влечење, оптимизираниот ABS и трите режими на возење, дожд, пат и динамичен, се стандардна опрема. Индивидуалното прилагодливиот режим Dynamic Pro може да се нарача и како опција. Групата за инструменти е донесена и од S1000RR. Ова исто така вклучува Bluetooth интерфејс за навигација со стрелка преку паметен телефон. BMW S1000RR ќе биде достапен од мај 2021 година. Во Германија проектираната основна цена е 14.740 евра.